Ико не што е автор на документарецот, Ико е најкомпетентен човек што може да направи документарен филм за К15. Затоа што ти тоа го кажа уште на почеток. И ја еве ќе кажам, ти беше првиот на идејата Ико да биде режисер, ти рече он и никој друг. Ба, и никој друг. Не може никој друг да биде. Што Ико го знае К15 од сите агли. Ико е растен со нас. Со мене највише, сега да не искочи од моја уста, сега муабетот, сега да не ме сватат погрешно. Точно, точно. Да. Да, да не ме сватат, да не ме свати некој погрешно. Ти ќе кажеш после, да. И е режисер на К15. Има играно во К15. И е живеел со К15. Животот му е К15. Па види, реално сега да не испадне збориме за него, ама само он, целиот живот му е К15, бидејќи вие и пред К15 сте имале живот, кариера некаква поинаква, а Ико од раѓање е К15. Ја не памтам друг период, значи од кога почнав, 7 години имав, не памтам друг период од животот мој кај што К15 не е составен дел од мојот живот.